почитувани представници на медиумите од градот Штип и од националните медиуми кои се присутни во градот Штип. Ова пресконференција денеска е со тема за промоција на, на науката што постои на Универзитетот Годзалче во Штип и активностите што универзитетот ги прави во насока на промовирање и поддршката на науката како составен дел во универзитетското работење. Универзитетот како темелна определба покрај образованието, меѓународната соработка ја има и науката како еден значаен сегмент во развојот на она што значи придонес кон развојот на општеството и на граѓаните, нивното живење. И во таа насока ние секоја година во рамките на Фондот за наука доделуваме одредна количина на проекти научни кои ги реализираат нашите вработени, пред се станува збор за нашите наставници, односно истражувачи, односно научни работници. Оваа година, од вчера, еве, се активни проектите во број од 64 нови научни проекти што ги поддржува Универзитетот Годзалче во Штип на нашите вработени, реков, и тоа е убава прилика да нашите вработени можат да истражуваат, можат да одат на конференции, можат да добиваат трудови, можат, значи, да посетуваат најравномирани научни конференции кај што може да ги представат своите истражувања, да се вмрежуваат во други универзитетски мрежи, други истражувачки мрежи, други истражувачки центри. Така да реков, една значена активност која во континуитет ја правиме и оваа година и понатаму ја правиме, и реков, тоа е значена количина на проекти, 64 нови научни проекти што почнуваат да се финансираат од оваа година, се значен придонес во развојот на науката во Универзитетот Годзалче во Штип. Ова ќе го поддржуваме и понатаму и со една напомена дека од оваа година се активни и студентските проекти за наука. Значи имаме преку 20 проекти кои се наменети за студентите, каде што студентите заедно со професорите прават истражувачки тимови и работат на одредни истражувачки теми. Значи оваа година е таа новина каде што 20 проекти се наменети и се почнуваат да се реализираат од страна на студентите кои се составен дел на Универзитетот Годзалче во Штип. Во рамките на 64 се 20 студентски. Секој проект поединачно тежи 3.500 евра по година. Зашто најмногу има интерес? За какви проекти? Сите истражувачки проекти ги офаќаат сите научни дисциплини кои се присутни на универзитетот. Значи имаме проекти кои се од областа, да кажа, на медицинските науки, проекти од областа на техничките науки, проекти од областа на природните науки, проекти од областа на обществените науки, проекти од областа на хуманистичките науки, проекти од областа на уметноста и проекти кои се за студентите, осмислени од страна на професорите кои се ментори на тие проекти, кои студентите ќе реализираат самите. Тоа е значаен фонд, реков, тоа е значаен фонд, кој университетот од своите ресурси го прави, значи од собствените ресурси, во своето менаджирање на средствата кои ги располага университетот и кои ги обезбедува во соработка со бизнисот, со стопанството, со сето она што значи соработка што ја има университетот, одвојува одредни средства кои ги наменува во науката. Дали младите се заинтересирани за наука? Генерално да, доколку бидат осмислени, да кажеме, убави теми со кои они би го нашле својот интерес во делот на истражувањата. Во таа насока, ние на 22 ноември во мултимедијалниот центар на универзитетот организираме еден настан кој се вика наука за животот или наука во животот, Science in Life, која има за цел на еден промотивен начин, на еден по приступен начин, да кажеме, до јавноста, презентираме она што значи наука и значење на науката и важноста на науката. И мислиме дека овој настан во основа ќе биде значен исчекор во поглед на она што значи наука во Република Македонија. На тој настан ќе бидат еминентни говорници во делот на науката од една страна, од друга страна еминентни луѓе во делот на културата и од она што значи, да кажеме, спој на културата и науката, и од она што значи живот во делот на науката. Реков, науката сама по себе може да биде така релативно досадна, меѓутоа, доколку биде представена на некој поафирмативен начин, може да видите како значен сегмент во она што да ги привлече младите да може да занимаваат со оваа дејност. Мислам дека никој друг не може да обезбеди подобро живење за граѓаните доколку немате добро образование и добри истражувачки активности кои може да го подкрепат тоа образование во делот на развојот на помодерни содржини во наставните програми и планови за да можат тие млади студенти кои доаѓаат да бидат, да кажеме, да добијат соодветни знаења што се потребни за животот, бидејќи било кое образование што го давате на студентите доколку нема во него елементи со кои он ќе се носи во животот, тоа е промашено образование. А што е во нешто ново, ако не е ново, од 10 години во универзитет, колку научни проекти од оваа лабораторија се научно се излезе? Од Дугада, заедно со оваа бројка, некаде околу 150 проекти се финансирани од Дугада, кои сите имаат соодветна, да кажеме, поддршка во делот на
објавувањето на значени публикации во делот на науката и затоа ние како универзитет имаме една база, научна база која се нарекува репозиториум на УГД, кај се наоѓа сето она што го работат нашите вработени во делот на истражувањето и науката, од јавен карактер кој секој може да го погледне и да го види, и мислам дека овај фонд за наука кој постои на УГД е она нешто со кое ние сакаме да се пофалиме, сакаме да го поддржиме и се гордееме за тоа што мислиме дека е важен сегмент во развојот на високото образование, бидејќи не може да замислите образование во кое нема истражување. Имате ли видот во тоа колку од овие проекти се прави нашата практична примена во нашето обштество, на нашето? Прашањето е уместно и прашањето е многу добро концепирано. Јас се слагам со тоа дека науката во голем дел треба да биде апликативна наука. Баш во тој контекст, оние студентските проекти 20 кои ги дадовме оваа година, треба да дадат правец во поглед на тоа да студентите во иднина од тие своји истражувачки активности или иновации што може да ги направат во рамките на тие истражувања, утре влезат во принцип, да кажем, на формирање на стартап друштво и некои спинов компанији, кои би можеле да бидат придонес во развојот на она што значи студентско ангажирање, градење бизнис, градење, да кажеме, кариера, на она што универзитетот го поддржува како старт во делот на тоа да можат студентите да влезат во некој истражувачка мрежа. Кои факултети и кои гранки, да кажем? Сите факултети. И кои студенти се да кажам, амбициозни? Сите факултети имаат студентски проекти, има медицината, имаат природните науки, имаат техничките науки, имаат обштествените науки, буквално сите. Значи, Фондот за наука, генерално гледано, во својот определби не ги раздвојува факултетите по таа, да кажем, работа, иако има одреден дел на универзитетот кој поддржува посебно, да кажем, значени истражувања во науката во делот на објавувањето на часописи, да кажем, или списанија, или трудови во списанија кои се индексирани, и таа активност ние посебно стимулираме со посебни средства, кај што сите објавени публикации во таквите списанија се посебно наградуваат во текот на годината, еднаш во годината, негде за време на нашите прослави на 27 март. Сите трудови кои се објавени во такви списанија, кои се реномирани, кои се афирмирани, добиваат посебна поддршка. А можете ли да ни дадете пример, да го рефразирам бајджиски, дали некои од вашите проекти се заедно со стопанството или со некои од компаниите и кои се нашле примена? Овака, станува збор овдека за фонд кој го поддржува универзитетот во поглед на развојот на науката, како значен сегмент во развојот на истражувањето и на високото образование. Соработката со бизнисот на УГД е значаен елемент во делот на трансферот на знаењето. И тука предначат две установи во рамките на УГД, тоа е Факултетот за природни и технички науки и Земјоделски факултет, кои имаат значаен импакт во развојот на соработките со бизнисот. И по таа позиција, тие два факултета имаат и приходи, кои се врзани во размерот и трансферот на знаењето со бизнисот. И тука има елементи, да кажеме, кои можат во иднина многу брзо да поминат во некои форми, да кажеме, на стартап друштва, стартап компанији, кои можат да се развијат на база на иновациите кои ги располагаат овие две установи. Реков, другите установи морате да взимате во превид дека се релативно помлади установи. 10 години не е долг период за развој на една установа. Значи, за развој на установи треба малце подолг временски период, доколку сакате да осмислите како таква. И затоа, реков, очекуваме тука информатика, по секој случај, многу брзо да влезе во тие делови на развојот на стартап друштва и стартап компанији, кои ќе бидат во основа врзани на студентите. Ние размислуваме наредната година, најверојатно во таа насока, да поддржиме одредени студентски групи на тие таквите, да кажеме, факултети од областта на техничките науки, кои можат полесно да прават импакт во она што значи стопанство или бизнис, да ги поддржиме во делот на развојот на стартап друштва и стартап компанији со тоа што ќе го дадиме на располагање университетските ресурси. И мислам дека тоа ќе биде прав потек наредната година. Ректор, во областта на ова за студентите, во областта на научните проекти кои што ги спроведуваат наставниот стручниот кадар, посебно од аспект на соработката со други универзитети од Европа по подпишаните договори во понатеме. Сите оние кои имаат научни проекти не се слободни, нега се обврзани да случат меѓународни проекти за да може да се мрежат во негови истражувачки мрежи, бидејќи крајниот ефект што сакаме да го постигнеме со овие наши акции на поддржувањето на науката е тоа да донесеме меѓународни пари во науката, односно да се мрежат нашите истражувачки капацитети со она што значи европски истражувачки мрежи и европски истражувачки простор, каде што имате релативно солидна количина на средства кои што може да биде донесени на нашите образовни установи.
Ја да прашам, дали университетот, факултетот на него и сте техничко-технологски опремени, за да може комплетно се, за да може да се бават студентите и... Да. И фали ли нещо, ако фали, че е тоа, шо очекуват от мисла глава да ви помогне. Секогаш во отделот на истражувачите капацитети на установите, фали и ти е потребно вложување, бидејќи тоа е процес. Вие не можете да развивате истражувачки капацитети или лаборатории за развој на истражувањето, доколку него следи трендот на она што значи напредок во техниката и технологијата. Тука нема, реков, резерва во тоа прашање алтернатива. Морате во континуитет да вложувате во тие истражувачки центри, во тие истражувачки лаборатории, за да можеш да го следите развојот. И во таа насока ние до сега добро ги држиме капацитетите на нашите истражувачки лаборатории, меѓутоа во секој случај се потребни интервенции во НИФ, за да може во континуитет да се врши обновување на опремата, до опремување на одредени лаборатории, развој на нови истражувачки, да кажеме, лаборатории, на нови воведување на нови методи кои бараат нова опрема, така да мислам дека тоа е еден процес во континуитет кој треба се прави. Значи мислам дека не гледам резерв во тоа прашање дека треба да се вложи во тој сегмент. Желено прашање надвор од темата, околу мерењето што ги правите за најзагадените македонски градови. Резултатите вие најавите да ќе бидат подолгорочни малку за понатаму. Дали можете веќе да кажете нешто околу тоа? За Тетово и Скопје центар ми се чини дека беше. Нашата лабораторија за животна средина и за електронска микроанализа има развиено мониторинг во некои градови во Република Македонија за следењето на амбиенталниот воздух. Она што значи, да кажемо, присуство на цврсти честички во амбиентот. И тие резултати се променливи во времето во однос на сезоните во кои се вршат меренијата. Генерално гледано, она што значи до сега, да кажеме, бројки што беа во одредни градови што ги следиме ние, немаме некои значени померувања во поглед на квалитетот на амбиенталниот воздух до сега. Што ќе се случува во времето кое доаѓа сега, да кажем, во зимскиот период, би било пожелно да зборуваме веројатно некаде во текот на декември, во текот на јануари месец, кога во секој случај, поради употребата на фосилните горива во делот на грејењето на населението, некои бројки сигурно ќе бидат поинакви. Меѓутоа, да видиме какви ќе бидат, па тогаш да ги коментираме бројките. Реков, до почетокот на грејната сезона нема некои значајни пореметувања во делот на амбиентот. Во град... За ваша информација, за Штип, че разговараме со новиот градоначалник на Обштината Штип, господинот Почварски, и ние како универзитет ќе понудиме една станица која ќе ја монтираме во Штип на она локација, кај што локалната самоуправа ќе одреди да биде локација. Тоа ќе биде видлива локација, кај што граѓаните ќе може да ја видат таа мобилна станица дека постои. И таа мобилна станица во континуитет автоматизирана ќе ги дава состојбите на амбиентот во градот Штип и ќе ги имате сите на мобилни телефони во градот Штип. А тоа ќе го разговараме со... Да, тоа ќе го разговараме со новиот градоначалник на Обштината Штип и универзитетот ќе го понуди како една активност што ја прави во другите градови, ќе ја прави во Штип. И тоа ќе биде скоро на место на таа станица, само да се договориме каде да биде ставена во градот, бидејќи треба да биде некоја видливо место да ја гледат граѓаните. Добро, со Штип колку градови имаат вакви станици? Па ние развиваме наши станици кои континуирано ги набавуваме. Сега ќе поставиме во Струмица, сега ќе поставиме во Штип, поставиме во Кавадарци, имаме ставено во Скопје, во други градови. Тоа го води колегата Мираковски, бидејќи таму има развиена мрежа и мониторинг, посебно да може да ви представи резултатите, да ги видите резултатите во реално време. Во сегашно време да ги гледате резултатите, со менувањето на резултатите како се менуваат во оние станици во кои што се наоѓаат на мониторингот. И мислам дека е важен момент во тоа да се јавноста правилно информира во оно што значи, да кажеме, амбиент. И мислам дека универзитетот во таа насока има солидно знаење, да не кажам, да не бидам толку скромен, па можам да кажам дека најврвното знаење во државата во таа област го има овој универзитет. И мислам дека скромноста што ја имаме во тој поглед е таква каква што е. Меѓутоа, веројатно, нашите резултати оставаме да зборуваат што го правиме тоа и мислам дека најдобро го правиме од државата од аспект на амбиент и од аспект на нашето значи амбиентален воздух и присутство на цврсти честички во амбиентот. И мислам дека целокупната индустрија во државата, најголемите загадувачи се, кај нас коментенти и ние ги следиме тие активности,
во сите загадувачите. Видите, амбиентот во градовите е зависи од тоа што ги имате операторите кои се активни во градовите. Штип, генерално гледано, нема некоја индустрија од карактер што може да прави голем проблем или импакт во средината, во делот на амбиентот. Меѓутоа, тоа не знаеш дека не треба да се следи амбиентот. Затоа што вие во амбиенталниот воздух може да имате многу состојби кои не се производ на локалниот амбиент, него може да дојат од други средини. Затоа, реков, е важно да се... Ние не само што ќе го следиме, да кажем, и го следиме амбиенталната средина во реално време, него влегуваме дури и во делот на поврзувањето на самата генетика на оние честички кои се наоѓаат во амбиентот. Значи, ние имаме техника и методи и методологии со кои може да ги поврзиме потеклото на одредени честички за кои сметаме дека се важни во амбиентот, со изворите. Значи, имаме таква опрема, имаме такви лаборатории кои нашите лаборатории работат во наноподрачието. Значи, имаме инструменти што работат во наноподрачието од под 10 микрона, под 2 микрона и под 1 микрон. Значи, тоа се нано димензии кај што многу малку установи во државата може да се справат со таа проблематика. Ние тоа елегантно го правиме, ние тоа го правиме на највисок научен, да кажеме, научно ниво, со визуализација на честичките, оние што сакате да ги видите. Значи, дури може да ви ги визуализираме, подрачјата и испод 1 микрон да ги погледнете, што стана во збор, да го видите.